она е тешко повредена, неподвижна. И сакам да кажем оти сам невработен и сакам некои средства да се зберат. Благодарам на хуманите луѓе што веќе некои почнуваат да збират средства, а и сакам да запознаеме со фондот, да го запознаеме фондот, оти е тешка ситуацијата, па сакам нешто и они да помогнат, дали ќе помогнат, да видиме. Како се снаоѓате сега во меѓувреме кога вашата сопруга е неподвижна? Многу тешко. Со две деца, многу тешко. Примате некаква социјална помош? Не. На две недели 12.000 дават за лекарства. Лекарства купуваме, коштат многу пари. И не оти немавме пари, се истрошивме. Само у Скопје за паркинг ни изедоа 2000 евра пари, за паркинг у Скопје на државната болница. 2000 евра само за паркинг плативме. А плюс многу пари. И требат многу пари за лекување, па надевам се да покрие нешто фондот и хуманите луѓе нешто да дадат.